Ке гласат ли уште гласачите албанци по одлуката за соработка со ДУИ? Јас верувам дека да, ке гласат, заради тоа што тоа се избори на личност, избори на програми, а после тоа се партиите. Верувам дека ке не гласат секаде кај што имаме и наши кандидати. Јас реков, ние веќе многу одамна не ги делиме гласачите на гласови албански, македонски, турски, ромски. Тоа се гласачи за граѓани. Прв пат во Македонија ке има и гласање од страна на македонци за албански кандидати. Тоа е подршката која што ќе дадеме веројатно и во Кичево. Размислуваме да дадеме директно подршка, тоа штабот го анализира, така да тоа е убав квалитетив во Македонија. Да гласаме за граѓани, да гласаме за имиња и презимиња, да гласаме за програми. Тоа е еднината на секоја земја, така и на нашата земја. И јас верувам дека во еден ваков концепт воспоставуваме една долгорочна соработка, која што и така ќе биде исклучиво од корист на граѓаните.